активиран политически, меѓутоа јас не сум партиски активиран и мора да се прави таа разлика помеѓу политичкиот ангажман и партискиот ангажман. Се извинам, прашањето требаше да гласи, зашто не сте повеќе партиски активиран за да влезете во системот и да ги смените работите однатре, доколку сакате? Еден од одговорите е затоа што системот е секогаш појак од поединецот. Значи, колку една партија да има демократски изградени односи или правила на игра внатре во себе, сепак мора да ги следите тие правила. Во крајна линија, партијата, мислам, терминот партија потекнува од парс, што значи дел. И ако како партиец или како припадник на одредена партија, вие по логиката на нештата сте ограничени, т.е. морате да ја следите логиката на партијата, незиниот статус, незините нешта, а со тоа веќе ограничувате слободата на својот интелект или на своето размислување. Понатаму, секој пат ќе се постави прашањето, пат, ова што го говори, он е во ред, меѓутоа може би го говори како припадник на ова или на она партија, според тоа може би не говори искрено. Че ви лепат етикети, значи? Да. Така што, а од друга страна, пак се лепи етикета, лесно ти е тебе, слободен стрелец, па можеш да пукаш каде сакаш и колку го сакаш, присто заборава дека точно, слободниот стрелец го има таа предност да пука по колку сака, или да го критикува колку сака, но има една друг хендикеп. Он е на голометина или на ветрометина. Секој може да пука по него, немата заледжина. Така. Се надам дека многу брзо ќе ви успе подвиго сакате да издадете нова книга, знам дека пишувате, и јас ќе ја поканам на моментот кога ќе излезе од печат, да ја промовираме. Ви поканам да дојдете пак во мојата емисија, ќе им биде драго да поразговараме понатаму за некои нешто. Да не сакате да се доискажете нешто, да не останам да кажам? Ништо, книгата е готова, значи наредни денови треба да излезе. Веројатно во текот тоа недела, четврток, петок, најкасно. Може да ја најавиме сега или сакате да ставите за тоа? Па, може би луѓето ме знаат повеќе како професор по филозофија, како, што рековте вие, партиски, односно политички ангажиран човек. А ова е баш пак прозно дело, толку може да накажам, еден роман, каде што се обидувам, може би, на еден филозофски начин, или филозофијата да ја пренесам на еден беретирсички начин. Много ви благодарам за вашето гостување, беше чест да разговарам со вас. Благодарам и на вас и да ви дуваме. Важи. Почитаме ви, че тоа беше се за денеска. Останете понатаму со наша ТВ, гледате ја и Политико. Следната епизода е во четврток во 17 часот. Поздрав, чао! Јадење треба да представува за